Жителите на Струмичко Ново село бараат да има дежурен лекар од итната медицинска служба во нивната општина. Од месец ноември дежурната служба не функционира, а за итните случаи при дојава доаѓа екипа од Струмица. За овие граѓани ова представува проблем, бидејќи општината е оддалечена 30 километри од Струмица. Екат на времето имаше и се живо и сеа веќе ништо не, дури у нашето село, јас сум од Сушица. Нема се дум за селото. Селото го гради има медицинското домче, ни сестра остана, ни доктор доваѓа, ни ништо. Дури и тука веќе не е како беше. Имаше и гинеколози, имаше и се живо. Сеа ништо не постоа веќе. Најнормално секој и сабот и неделя да ги има. Се дум за селото. Нема дежурен. Ке дојдеше и тоа. А тука сме сите моментално таа лоша да кажеме. Постарти генерација, кој млад не остава. Нема и мислам дека треба обавезно да се има дежурен барем доктор. Доктор веќе му обед да направиме. Поздрав за се, да. Неколку пати приме петиција до Струмица. Приме петиција. Имахме тука кога беше доктор Живко покојниот, и гинеколог, и медицински сестри, и сестри се, сега всичко нема. Значи ништо нема. Не дај Боже да паднеш вечер да се разболиш. Ој, тука нема. Иде во Струмич, ти изгона, дико ново село има дежурни. Значи, воопште тоа е како да сме изостанни во тај чош, като се потреба. Освен жителите, реагираат и од општината. Градоначалникот Божинов вели дека дежурниот лекар е потреба, бидејќи најголем дел од населението се возрастни лица. Ние сме општина каде генерално населението е во повозрастна категорија и се лица на кои реално им е потребна примарна здравствена заштита и итна медицинска помош. И затоа апелирам и се надевам дека во брзо време ќе ни биде излезено во пресред да нашите сограѓани од општина Ново село повторно ги добијат овие услуги, да повторно биде испратен дежурен лекар, да биде пружена 24-часовна здравствена заштита, затоа што реално некогаш тие 30 километри живот значат. Од здравствен дом Струмица велат дека по систематизација немаат предвидено лекар во Ново село, но праќале на добра волја за да им излезат во пресрет на граѓаните. Во моментов имале сголемен обем на работа поради ангажираноста на дел од медицинскиот персонал и во вакциналните пунктови против COVID-19, па дежурствата во целиот струмички регион ги покриваат тимовите на итната медицинска помош од Струмица.